Зглобови представуваат структури составени од краевите на две или повеќе соседни коски, кои што се обложени со зглобна рскавица. При различни заболувања или повреди, како и со самиот процес на биолошко старење на организмот, доаѓа до оштетување или уништување на самата зглобна рскавица. Доколку лековите кои се даваат за пиење преку уста, како што се аналгетици, противовоспалителни лекови, хиалуронски и колагенски препарати, немаат доволен ефект, лекарот ќе препорача користење на интраартикуларни инјекции. Кортикостероидните интраартикуларни инјекции вообичаено се даваат кога пациентот има силни болки во зглобот кои не реагираат на медикаментозната терапија. Кортикостероидните инјекции не делуваат на самиот процес, но делуваат на смирување на симптомите, односно полката или намалената подвижност на зглобот, а исто така може да бидат искористени и во диагностички цели за да се потврди или отфрли постоење на одреден процес кој што се случува во зглобот. Треба да се напомене дека кортикостероидните инјекции го креваат нивото на шекерот во крвта и заради тоа треба да се користат со предпазливост кај лица кои што се диабетичари. Кај пациенти кои што имаат оштетување на зглобната рскавица, најчесто предизвикано од дегенеративна болест, односно артроза, најсоодветна е употребата на хиалуронските инјекции. Хиалуронските инјекции директно во зглобот ја внесуваат желатинозната хиалуронска киселина, која што го подмачкува и обложува зглобот и го подобрува обемот на движења во истиот. ПРП инекциите пак представуваат понов тип на третман, кој што е биолошка и автологна терапија користејќи крвта, собствената крв на пациентот и најчесто се користат кај спортски повреди или пак после минимално инвазивни хирушки интервенции на зглобовите, така наречени артроскопски процедури.